verujemo tretite delovi, dragi naši, kaj što sme si kreativni, mnogo raspoloženi i ušte po vzbudeni. Ja najmno moram da priznam дека сум возбудена, бидејќи речи си секогаш се тоа на кое што се случува во оваа креативна работилница, го работам прв пат. И знаете зошто го работам прв пат? Не затоа што сум претерано суеверна, туку заради тоа што од искуство ми се покажало дека на вистина имам почетничка среќа и дека се она кое што го правам по прв пат не успева. Кога се обидувам да го работам по втор пат, по трет пат, нема да биде толку многу добро како првиот пат. И јас верувам во таа почетничка среќа и секогаш моите идеи кои што ги пронаоѓам со вас за прв пат ги споделувам. И затоа сум многу возбудена, не сум уплашена, затоа што знам дека дури и да не ми успе она кое што сакам да го правам денеска со вас и пред вас, вие нема да ми се налутите и нема да ме озборувате, не? Добро, значи започнуваме со работа. Еве на мојава масичка денеска, на ова моја убаво море од делфини, јас тука си имам боички, четка, водичка, джиджи-виджи, по некој детаљ си имам и лепак, кој што сега нешто сака тука да ми се бунтува, се стисна малце повеќе, но еве ќе го ставам овде за да не направиме белја, и си имам една завршена ровничка од тоалетна хартија, обична ровничка од тоалетна хартија, со која ние ќе се обидиме денеска да направиме октополот. Мојата ќерка, кога бевме на одмор во Грција, не можеше да го запамти името октопот и го викаше хопдокоп. Значи, јас денеска ќе правам еден хопдокоп за кој што ми е потребно прво да го избојам и потоа да го формирам. Ајде сега да видиме како сето тоа ќе се случува. Значи, ми е потребна четкичка, која што малку ќе ја наводениме. Па темна боја, бидејќи знаеме, темно маслинеста, октоподот има темна боја. Но еве вака со тоа што останало овде, малку ќе замешаме, за да ги добиеме оние бои на октоподот. А вие, доколку знаете некоја ваша идеја како се изработува октопод, јас ќе ве молам да ми пишете и да ми помогнете да научиме и да откриеме некој нов начин, како на друг начин, на поинаков начин се изработува октопод. Се гледат ова оди брзо, бидејќи боите се добри, четката не е нешто многу сјајна, но боите се добри и ни дозволуваат брзо сето ова да го размачкаме, за да не губиме во време. Но како што ви кажувам постојано, кога работите нешто креативно, нешто интересно, обидете се да не брзате, да не го зашлакате само колку да биде тоа поминато, туку обидете се да го направите максимумот од она упатство кое сте го прочитале, сте го истражиле или некој ви го прераскажал, а вие не сте го пробале сето тоа сами да го изведете. Значи, обидете се максимално да си уживкате во вашата работа и само така ќе биде успехот на вистина евидентен. И тогаш сите ќе ви речат браво, на вистина прекрасно го направи тоа што го правеш. Еве сега, овој октопот има некоја сивкаста боја, каква што нам и ни беше потребна за да го направиме. И да видиме сега што ќе се случува понатаму. Сега треба малку да ни се подсуши, но сушењето оди брзо. И сега ние ќе ја земеме нашата магична ножичка и ќе почнеме да му ги кроиме пиците. Значи, дури и од овие работи кои што обично ги фрламе во кантата за отпадоци, можат да се направат и многу интересни нешта, се разбира само доколку ние истражуваме, сакаме да имаме хоби
и се обидуваме да сме креативни колку е можно повеќе. Значи, прекрасно е да сето ова го правите во друштво на вашите дечиња, да ги научите да создаваат, да изненадуваат, да бидат креативци, да бидат луѓе со идеи, да имаат секогаш решение за се што нешто ќе се подрасите или може би нешто ќе случајно ќе престане да работи, па сега треба повторно да го вратиме во живот, да му направиме еден добар рефреш и добар рестарт. Ето, потребни се нешто и јас од компјутерските термини, за да ви објасне малку повеќе. И сега ќе се обидеме вака да ги подзавртиме овие типци, за да биде сето тоа по, значи, по верно, бидејќи типците на октоподот се завиткани и или вака ќе направиме како жените, мајките што ставале на времето витлери, како ги завиткувале вака витлерчињата, и е така ќе пробаме да му ги завиткаме и типците на октоподот и да ги подржиме секунда, бидејќи картонот е влажен и убаво се витка кога се тие влажни. А кога е сув картонот, нема многу убаво да се завитка, но доколку го работиме ова на мокра површина, тоа што е убаво ќе се подвитка. Значи, верувам дека ме следите со внимание и дека следната ролна туалетна хартија во вашиот туалет нема да заврши во вашата канта за отпадоци, туку ќе пробате да го направите мојот хоп-докоп, кој што ми беше на вистина огромна радост на последниот одмор, затоа што имаше еден чичко во близина на нашата лежалка, кој што беше голем, страсен љубител на октоподи и секое влегување во морето, тој излегуваше со еден нов октопод во неговите раце и ние тука ги чувавме, ги фаќавме тие октоподите како беа со нивните пипси многу, многу рапави и малку, да кажам, непријатни. Но децата на крај успеаа да ги насакаат овие животни, бидејќи се испостави дека не се воопшто опасни, туку напротив, се многу, многу интересни. И сега на овој октопод му не достига што? Му не достигаат очи. Кој што ние очи ќе ги изведеме, еве вака, ќе му направиме на овој октопод очи. И каде беше оваа магична, магична, магична? Ете ја така, пипета, која што вака ме прави да изгледам како да сум некој лабораториски стручњак, а не сум. Што ви кажа, значи му ги ставаме очите. И овој убав хоп-докоп е подготвен за презентација. Се разбира дека ова беше само една мала импровизација за која што не ми беше потребно многу, многу време, ми беше потребна само добра идеја, болички, некои детали за украсување и повеќе трпение, бидејќи секоја една работа бара бескрајно многу трпение, а бара и љубов, за да можеме сето ова да го направиме релаксирано и да го направиме верно до она што предходно сме го замислиле. Ја се уште ги очекувам вашите идеи во некој следно издание, може би и друштво, може би и вие самите ќе сакате да ни презентирате нешто од вашите омилени рачни изработки. Чао до мене!